покажавте за добри менаџери, имам едно прашање за вас. Зошто, претседателке, ако некој е успешен менаџер, вие не го аменувате и не го ставите редовен директор? Каквото редовен директор? Како што беше претходно состојбата со директорот на Нискоградба. Епа да ве, еве, те слушнете. Значи, јас ве прашувам вас, зошто еден директор, ако е добар менаџер, дозволивте денес 4 сати да разговараме за четири пати давање решение незаконско за ВД директор? Зошто најнормално, на најнормален оглас не го назначите за редовен директор? Значи, има голема разлика меѓу вашето успешен менаџер и она што навистина е еден успешен менаџер во јавно претпријатие во Битола. Така да, најмногу успешноста се гледа, баш од она што го кажа колегата Козаров, успешноста се гледа во кревањето на сметките, во ништо друго. Ви благодарам. Златко Блашевски.